се трошело и задолжувало без усул. Новата влада ќе треба да најде пари за покривање на долговите направени во минатото и огромната буџетска дупка. Државна ревизија покажа алармантни бројки и податоци. 2023 сме ја завршиле со јавен долг на енормно високо ниво, 62,1% од бруто домашниот производ. Министерството за финансии се задолжувало иако условите не биле поволни, а дополнителна власта не била транспарентна, односно во буџетот не ги прикажувала реалните потреби за финансирање на државата. Во период на здравствена, енергетска и економска криза, Министерството за финансии и покрај неповолните пазарни услови, високи каматни стапки, обезбедило средства од официјални кредитори за буџетска поддршка со пониски каматни стапки од пазарните. Поради достигнатото енормно високо ниво на јавен долг, ревизорите алармираат да се внимава на управувањето со јавните финансии. Според Државниот завод за ревизија, во периодот од 2025 до 2028 ќе доспеваат за плаќање издадените евроврзници, што може да создаде дополнителен притисок во државната каса. За подобрување и унапредување на процесот на сервисирање на јавниот долг, ревизијата препорача неколку мерки кои вклучуваат анализа на институционалната рамка за управување со јавниот долг, за намалување на оперативниот ризик, точно прикажување на финансиските потреби во буџетот, примена на анализа за одржливост на долгот при креирање на фискалната политика, дефинирање на јасна методологија за пресметка на долгот и анализа за прикажување на обврските за камати на долгорочни и краткорочни. Во извештајот е нотирано и ненавременото известување на Министерството за финансии за висината на јавниот долг, односно додека финансии известуваше дека состојбата на долгот на крај на минатата година изнесувала 58,26% од бруто домашниот производ, статистика обелодени дека е 62,01%, пошто Министерството се корегираше. Инаку, предходно новата министерка за финансии Гордана Димитриевска-Кочовска во телевизиско интервју обелодени дека во првите 6 месеци биле отплатени околу 5 милиарди денари повеќе во однос на минатата година по основ на камати.